Тројца работници почина, а двајца се повредени во пожарот што избув на изутрината во фабрика за плински боци во Богданци, по експлозија во фабричките капацитети, потврдуваат од полицијата по првичниот увид. Еден од вработените, кој се здобил со тешки изгореници и повреди, е упатен на скопските клиники, а другиот е со полесни повреди во локалната болница. Против пожарните екипи го локализирале пожарот. Според првичните сознанија, пожарот избувнал изутрина во 8:50 од искра во оделот за полнење плински боци, а силната експлозија го вознемири локалното население. Поради експлозијата, во прекине се обраќаот за влез на Богданци од правец на Гевгелија, во должина од 300 метри. Автомотосојузот на Македонија соопшти дека поради одрони на патот во прекине се обраќаот на правецот Македонски брод Скопје, во една лента се одвива од Катланово кон Велес. Сообраќајот на патниот правец Клучка Марвинци Гевгелија е во прекин поради излевање на реката Вардар на коловозот. Поради попуштање на мостовите на реката Брегалница, сообраќајот на патните правци Кочани, Зрновци и Трботивиште, Разловци е во прекин. Превентивно е затворен патниот правец од Ново село кон Радовиш во општина Проудбишти поради слечиште и натаму е во прекин сообраќајот за сите видови моторни возила на патниот правец Киселица-Злетово. Поради излевање на Радовишка река, локалниот пат за село Покрајчево, кој го поврзува магистралниот пат А4 Радовиш-Струмица, сообраќајот е во прекин. Регионалниот патен правец од село Тополчани кон село Клепач поради премногу вода е во прекин за секаков вид на сообраќај. Автомотосојузот на Македонија препорачува исклучително внимателно возење, прилагодена брзина на движењето и почитувањето на поставената сообраќајна сигнализација. Посебно внимание е потребно на делниците кои минуваат низ клисурите и засеците, особено на патните правци Катланово-Велес, Маврово-Дебар-Струга, Демиркапија-Удово, каде е можна почеста појава на одрони. Состојбата со поплавите во Битолско е се уште неизвестна, но се подобрува, соопшти Дирекцијата за заштита и спасување. Сите јавни предпријатија на општините се ангажирани за правење насипи. Со пробивање на патот се спаси селото Новаци од поплавување. Водостојот се уште се одржува на приближно исто ниво на вчерашниот ден. Продолжуваат активностите со багери и со дополнителни 500 вреки од Битолското подрачно одделение на дирекцијата. Новиот снег повторно предизвика прекин во електричната енергија во општина Пласница поради топењето на снегот. Водостојот на реките во Македонски брод се со благо покачување. Водотеците на реките на територија на општина Штип и Карбинци полека се нормализираат. Водата во Штип се уште не е за пиење. Во Ново село реката Брегалница е во рамки на своето течение и нема поплавување на куќи. Градежните машини се уште се активни во санирањето на речните корита. Реките во општините Кочани, Зрновци и Чешиново Облешево се во опаѓање, осен Брегалница која е на повисоко ниво, но без опасност од излевање. Водата се уште не е за пиење. Општината Зрновци комплетно е одсечена од Кочани. Жителите користат алтернативни патишта. Градежната механизација, која е ангажирана од дирекцијата, се уште е активна. Во општина Пробишти, реките се во опаѓање. Слечиштето на регионалниот пат Киселица-Злетово е се уште активно и сообраќајот е во целосен прекин. Во реонот на општина Кичево, денеска се вклучуваат 5 градежни машини за расчистување на наварнатиот снег на правците кон Битола, Охрид, Рабетинска река, реонот на Заја си реонот на Осломеј. Водостојот на територијата на општина Радовиш во благо опаѓање, освен на река Крива Лакавица и на Радовишка река, во подрачјето на селата Јаргулица, Покрајчево и Злеово, кои се со висок водостој. Република Македонија и Ирска се земјите што ќе имаат најголем раст на бруто домашниот производ годинава и до година, покажува зимската економска прогноза на Европската комисија, представена од еврокомесарот за економски прашања и финансии Пиер Московиси. Само Македонија и Ирска ќе имаат раст на БДП од 3,5% годинава, а до година се предвидуваат 3,6% раст на БДП. Со наслов ребаланс на растот кон домашната побарувачка, Европската комисија за македонската економија предвидува силен раст на инвестициите, разгорени од јавните инфраструктурни проекти и изголемената јавна побарувачка во 2014 година од странските инвестиции, што се очекува да остане единствениот двигател на растот во оваа и во следната година. Според прогнозата на Европската комисија, ниједна земја на Унијата годинава и до година нема да бидат во рецесија. На ниво на Европа, Брисел прогнозира дека само Руската Федерација ќе биде во рецесија со минусни 3,5%.
Европската унија годинава се очекува да има раст од 1,7, а еврозоната од 1,3%. За Македонија се проценува и намалување на невработеноста, годинава за 1%, додека за 2016 година стапката ќе падне до 26,4%. Јавниот долг поради инвестициите во инфраструктурата Брисел очекува да биде 29,1% годинава и да достигне 40,1% до година, што е далеку од дозволениот максимум од 60% на БДП на ниво на Европската унија. Како за споредба, Грција се предвидува дека годинава ќе има 170% јавен долг, а Германија околу 72%. Буџетскиот дефицит на Македонија според зимската прогноза на Европската комисија лани бил 3,9%, годинава ќе падне на 3,5% и ќе достигне 3,2% до година. Големите заложби за патните и железничките проекти, предвидени во средноручната владина фискална стратегија според комисијата, најверојатно и натаму ќе ги зајакнува инвестициите. Се посочува и дека извозот на стоки се очекува да обезбеди значајни стапки на раст во 2015-та и 2016-та година со нови производствени линии од странските инвестиции што би биле експлоатирани. Неголема грешка на председателот на Русија Владимир Путин во однос на Украина е тоа што дозволи да стане заложник на украинската војна со одлуката да не оди доволно далеку и по Крим и што не ги анектира и регионите Донецк и Луганск, изјави поранешниот командант на проруските сили во Украина Игор Гиркин. Ако Путин испратеше војска да ги поддржи проруските активности во Донецк и во Луганск, како што тоа го стори на Крим, цела нова Русија сега ќе беше обединета со матичната земја, изјави Гиркин, познат под прекарот Стрелков во интервју за Bloomberg. Како што се пренесува, југоисточниот дел на Украина, што некогаш бил дел од Царството Русија, проруските сепаратисти го нарекуваат Нова Русија. Путин сепак не свати дека веќе ги премина црвените линии на Западот со одлуката за анексија на Крим и под влијание на бирократи и олигарси одлучи да застане тука, истакна Стрелков. Сега имаме војна што ќе продолжи да ескалира, го сакала тоа Русија или не, нагласи тој, додавајќи дека војната ќе резултира или со уништување на Русија или со воскреснување на нашата национална елита, додава Стрелков.